Денес во просториите на владата се сретнавме со градоначалниците од Скопскиот плански регион. Се разговараше на нивните потреби и нивните очекувања и нивните можности во рамки на тоа да презентираат проекти со кои што би учествувале во јавниот повик кој што ќе го спроведе владата за алоцирање, тоест процесирање на 250 милиони евра од централен буџет кон нивните наменски сметки за спроведување и реализација на истите проекти. Навистина ми е посебно чест и драго што слушнав толку добри, квалитетни и издржани проекти со кои што ќе учествуваат. Од наша страна беше објаснето дека јавниот повик ќе се случи веднаш по завршувањето на ребалансот на буџетот. За оваа година предвидуваме 100 милиони евра кои што ќе бидат директно пласирани на локалните самоуправи и потоа локалните самоуправи ќе можат да ги капитализираат во инфраструктурни проекти и на тој начин сметаме и сме убедени дека итекако ќе го подобриме секојдневието на граѓаните. Во таа насока апелирам и до останатите градоначалници и ги охрабрувам да ревносно ги работат и завршуваат проектите, затоа што покрај овие 100 милиони кои што се предвидени во ребалансот за оваа година, веќе од следната година имаме нови 250 милиони исто така наменети за локалниот развој.